Улица Тисанска, која што сите добро ја познаваме, и едно слепо грло во општина Кавадарци, поради тоа што и населбата Парк горе комплетно се веќе изгради, се доградува, нови дупови се носат. Меѓутоа, знаеме дека е тука и градскиот стадион и сега се прави од почеток за базенот, за пливачки базен, се прави трета лента. Трета лента ќе постигне со тоа што ќе има подобар и побрз проток на самите возила, односно ќе има можност и за паркирање и две ленти за функционирање. По барање на жителите кои живеат горе, а и на целокупното население, поради тоа што, како што гледате и сега, едната лента е сега што окупирана со паркирани возила. Ова е така еден поголем проект за општина Кавадарци, кој тераме заедно со Министерството за транспорт и врски преку Светска банка, дел од целокупната инвестиција од 1 200 000 евра за сите улици. Ова е трета улица која што ја правиме од првата фаза и во втората фаза ќе продолжат уште четири улици за наредната година да се довршат. Улица Тисанска ќе добие три ленти до градскиот стадион, меѓутоа тенденцијата и проекцијата на општина Кавадарци е проектирање заедно со општина Неготино да можеме Дисан патот со улица Тисанска да го врзиме, да биде комплетно асфалтиран и со тоа ќе овозможиме и на жителите од Дисан, меѓутоа и на жителите од Кавадарци скратување на движењето и подобра комуникација.